Одбележувањето на патрониот празник на Универзитетот Гоце Делчев Штип 27 март започна со промовирање на Фондот за научна дејност за 2015 година и промовирање на каталогот на изданија за 2014 година. Според ректорот на Универзитетот Гоце Делчев, професор доктор Саша Митрев, овие две работи се од извонредно значење за натамошниот развој на Универзитетот Гоце Делчев. Денеска на Универзитетот Гоце Делчев во Штип започна одбележувањето на патрониот празник на Универзитетот, односно се навршија веќе 8 години од основањето на Универзитетот и по тој повод започна одбележувањето, како што кажав. Денеска имаше промоција на издавачката дејност на Универзитетот за изминатата година, исто така и промоција на Фондот за научно-истражувачка работа, при што беа промовирани повеќе од 56 проекти кои што се финансираат од страна на Универзитетот, а исто така и повеќе од 140 изданија во издавачката дејност кои од оваа година станаа дел од електронската библиотека, која што е на некој начин уникатна библиотека во Република Македонија, затоа што сите изданија кои што постојат во Универзитетот се дигитализирани, односно се достапни на студентите во електронска форма. И потребно е да се нагласи дека сето тоа го правиме за студентите без финансиска надокнада. Сите овие изданија кои што ги публикуваат нашите колеги на Универзитетот се достапни за сите студенти бесплатно. Ние ги регулираме авторските права со авторите и тоа е, се прави со договори меѓу нас, но суштината е тоа да биде бесплатно за Универзитетот, за студентите кои што се на нашиот универзитет. Новина е тоа што од оваа година, релативно брзо, оваа електронска библиотека ќе отвориме за користење на сите студенти во Република Македонија и за граѓаните на Република Македонија, секој што сака да ја користи електронската библиотека со пристап преку системи кои што постојат и кои што ги користат престижни библиотеки на светот, со минимална надокнада, финансиска надокнада према Универзитетот и овие изданија ќе бидат достапни за целата јавност во Република Македонија. Станува збор значи, со сегашните изданија и со тие што ќе дојдат во текот на оваа година, некаде околу 500 наслови кои што ќе бидат слободни за користење од заинтересираните субјекти. Да, од оваа година веќе регулативата е направена и помина на Сенат, е донесена одлука со тоа што се формира еден дел од овој фонд за научно-истражувачка работа, кој го нарековме фонд за мобилност. Овај фонд за мобилност пред се е наменет за помладите научно-истражувачки работници, кои што не можат да ги користат средствата од фондот за научно-истражувачка работа, затоа што тие се млади истражувачи, кои што тек почнуваат во оваа дејност, но за да не бидат лимитирани, ние предвидовме средства кои што се однесуваат само на нив, значи не може некој друг да ги користи, само на нив, да можат да бидат мобилни, како што кажува и самиот фонд, да ги користат средствата, да патуваат на семинари, конгреси, советувања, различни работилници, да учествуваат во стручни престои, кои што средства ќе ги обезбеди Универзитетот и ќе ги финансира овие помлади научно-истражувачки кадри кои се дел од Универзитетот и кои утре ќе бидат носители на целата научно-истражувачка, управувачка и така натака структура на Универзитетот.